оваа програма, оваа програма, почитувани стромичани, е пишувана во Обштинскиот кабинет, а не кај Протугер и кај Бичиклиски. Оваа програма е пишувана на предлог на граѓаните на Обштина Струмица, на собири на граѓани, од контакти врата на врата, а не во Скопје. Оваа програма содржи 1048 проекти. Оваа програма ќе биде документот кој што ќе се реализира наредните 4 години и ниту друг било кој документ. Оваа програма, оваа изборна програма. Струмица знае дека добитна комбинација за неа е бројот 42. Заокружете го овој број и за кандидатот за градоначалник Зоран Заев и за советничката листа на Сојузот за иднината.